Господин Фазлиу, конечно во Тетово започна да се гради библиотека и театар. Како течат процедурите, кога очекувате да се започне со ефективната работа? Овие денови сте видели, веројатно и јавноста е запозната, е видливо веќе, дека се прават припремните работи за да може и службен камен темелник да се стави. Верувам дека за неколку дена тоа ќе биде. Во овај миг ги средуваме термините по протоколите на владините протоколи, за да може и овај активност да се стави во нивен протокол, што верувам бргу тоа ќе биде. Што предвидува проектот? Каква градба ќе никне до Центарот за култура? Тоа ќе биде вид на објект од култура, кој објект опфаќа театар со сите можни потребни инфраструктурни локации, простори и библиотека. Во изгледот надворешен изгледа дека е една целина објектот. Но тој објект е делен и нема пречки меѓу дел од библиотеката и театарот. Односно се одвоени, тотално одвоени. Во овој случај се градат два објекта. Така да ќе бидат решени, верувам, да не кажем за стотини години проблемот инфраструктурни за театар и библиотека во Тетово. Објектот се гради непосредно до Центарот за култура, се работи за земјиште кое што вие го стопанисувате. Меѓутоа, кој е инвеститор и колкава е инвестицијата? Инвеститор е владата на Република на Македонија, односно Министерството за култура, а работите околу тоа, менаџирањето и организирањето на целата инвестиција, ја вршиме ние како Центар за култура и верувам дека тука досега барем така без пречки се одвивале работите. Износот на инвестицијата за сега е околу 13 милиони евра, што верувам до финалните работи ќе бидат доволни средствата за да добиеме еден таков вид објект кој ќе ги исполнува сите потреби на театар и библиотека. Споменувате финиш, кога се очекува да биде финишот на овој објект? Според динамичниот план на финансискиот, сега се хармонизират и плановите динамични за изградба, се планират 3 години да трајат овие работи, оперативните работи, но со исклучок и можно е за X пошто ќе почне да се работи и ќе се видат конкретно. Верувам дека операторот ова ќе го почитува и ќе го реализира. Непосредно до просторот каде што се започнува со градежните работи се наоѓаат и бараките кои што речиси 30 на години се лоцирани во центарот на градот. Што се овие бараки? Што се луѓето кои што ги користат истите? Веројатно вие сте информирани за тоа дека тие објекти се ставени и самите вие рековте дека пред 30 на години на 10 години беа ставени и се од времен карактер. Предпријатието што ги стопанисува овие работи веќе е запозната и проблемот што ќе стане со тие, тука веќе не постои поради тоа што ќе мора да се отстранат, ради тоа што проектот ги опфаќа и тие бараки, но со тие што работат, ги користат овие бараки, тоа ќе биде во неизвестност на општина или предпријатието, односно поради тоа што веќе немат договори, колку имам ја информации, ќе морат да се отстранат.